Добар ден, министре. Следно прашање не ви е директно во домен на транспорт и врски, но ве прашувам во својство на вице-премиер и поранешен председавач на Националниот совет за евроинтеграција. Како ја коментирате последната реакција на бугарското МНР? Од таму вела дека на раководството во Скопје би требало да му е јасно дека обидите за лансирање на идеи за предоговарање можат единствено да доведат до ново оддалечување од стартот на преговори. Предпоставам под идеи, ја споменуваат ова идеја за уставни измени со одложено дејство. Благодарам. Па, прво, ова не е политика на Бугарија од вчера, ова е политика на Бугарија која што ја имаме во континуитет од 2020 година. Второ, секогаш кога во Бугарија ќе дојат избори, се злоупотребува темата Македонија. Не знам, сега не сум сигурен за кога им се изборите, затоа што до толку се нефункционални што не можат ни избори да закажат. Ова им е седма или осма техничка влада, веќе луѓе не можат да најдат за во техничката влада. Така што нек се ги средат прво дома работите, нека изберат политичка влада и ќе седниме, зборуваме со политичката влада. Неам намера да одговарам на луѓе кои што ловат политички поени, кои што се политички маргиналци во моментов во Бугарија, затоа што се представници на влада која што нема легитимитет од никого.